драги мои, време е да започнеме со денешната естрада плюс и да ги погледнеме денешните содржини кои ги подготви мојата екипа. Плудната соработка на еден од најдобрите вокали во земјава Далибор Даки Гјошич заедно со група Корона продолжуваат и понатаму. По покрај нивните два видеопроекти во најава се уште неколку заеднички соработки за следниот период. Одлична музичка соработка бележат Далибор Даки Гјошич и членовите на група Корона. При гостувањето во им продукција тие најавија дека соработката продолжува и понатаму во засилено темпо, бидејќи покрај снимањето на проекти имаат и бројни заеднички ангажмани. Па нормално, како и секој од нашите колеги, нели, очекуваме доста гледаност пред се, да не прифатат уште повеќе, да дознаат дека соработуваме заедно со група Корона, спремаме уште доста проекти заеднички. И ето, си посекуваме среќа пред се, а се останато на публиката. Публиката си го даде својот одговор. Пред известно време, Далибор и група Корона во студиото на им продукција снимија заеднички видеопроект со добро одбрани македонски народни песни и ора. Но тука не запираат, тие веќе ги одбираат новите песни кои ќе бидат дел од проектите кои ќе ги изработат во предстојниот период. Понатаму ќе продолжиме сигурно со група Корона соработка, имаме доста настани. Доста најавени средби, тука сум јас исто да се надоврзам на прашањето предходно. Тука се тие веселби, сватби и други прослави за скореве, ќе се потрудиме полека и како целина заеднички да полека почнеме да патуваме надвор. Како еден комплетен ден? Па да, зашто јас идам сам, зашто они да идат без мене, кога можеме сите така заедно, како и денес, кога дружахме прекрасно, денот помина многу лесно, мислам дека е тоа успехот. Со лесно да се дружи, да се заработи, да се шета. Ова е за нив втора заедничка соработка, откако предходно снимија уште еден проект на кој има околу десетина македонски народни и изворни песни. Секе сторам, кажи ми, вечна љубов да...